Од 31 мај до 2 јуни дел од членовите на Академијата Евроарт од Штип учествуваа на манифестација по повод денот на детето која традиционално се одржува во бугарскиот град Стражица, град со кој општина Штип има тесна соработка. Пред публиката во Стражица Евроарт се представи со литературно читање, музицирање и фолклор. Фолклорната школа учествуваше на манифестација по повод светскиот ден на детето. Инструменталистите имаа солистички концерти, додека пак литератите читаа современа македонска поезија заедно со неколку поети од Бугарија на заедничко литературно читање. На секој перформанс оставивме максимално позитивен впечаток и сме пресрекни поради вака одличното представување. Имаше промоција на мојата книга «Љубовта трепери во срцата». Истовремено ова беше можност за моја лична афирмација, но истовремено и промоција на убавиот македонски збор, како и поле за зајакнување на културните врски помеѓу овие две држави. Фолклористите од Академијата Евроарт вчера имаа впечатлив настап на традиционалниот фестивал на изворен фолклор Гајда од Ињево, Општина Радовиш, од каде се вратија со награди. На фолклорниот фестивал во Ињево и в Гајда се представивме со жетварски игри и песни од Овчеполијата. Ја отпеавме и жетварската песна «Ајде, зајди, зајди», а инструменталниот дел беше изведен на Гајда и на Тапан. Воедно земавме и прва награда за женска и машка носија. До сега имаме две учества на фолклорен фестивал во надпреварувачки карактер. Првиот настап ни беше во Цвети Николет од Орица, каде што го освоивме првото место, и вчерашниот настап, кој што го завршивме со прво место во Ињево. Во силна конкуренција од 12 групи членови, жирито одлучи да ни додели првата награда за сценска изведба. Ова е дополнителен потик за сите нас и моментално друштвото број 100 член. Изминатиот период, Академијата Евроарт настапи на меѓународен фолклорен фестивал во Турција.